Нашата денешна средба, идната заедничка седница на двете влади, која што ќе се одржи на крајот на месецот во Струмица, учеството на министерот и на оваа конференција во Македонија, убедена сум дека ќе покажат дека Република Македонија и Република Бугарија можат да бидат на вистина балкански пример за добро соседство.